Каматата не смее да биде повисока од главниот долг, предлагаат законски измени од СДСМ, кои се однесуваат на Законот за облигациони односи и Законот за извршување. Со овие измени, казнената камата нема да може да биде поголема од долгот. Односно, кога износот на стасаната, а не исплатена казнена камата, ќе го достигне износот на главнината, каматата престанува да тече. Во пракса, тоа значи, на пример, за долг од 500 денари, максималниот износ на каматата, максималниот износ да биде 500 денари. Или за долг од 1000 денари, максималниот износ на каматата да биде 1000 денари. Во контекст на предложените законски измени и во рокот на застареност од 10 на 5 години. Тоа значи намалување на можноста за акумулирање на камата и оневозможување на енормна заработка од камата. Од друга страна, значи и стимулирање на доверителите за поефикасна и побрза реакција при наплата. Со ова ставаме крај на праксата граѓаните пред истекот на 10-те години, пред истекот на рокот за застарување, да добиваат извршни решенија, решенија од извршители за долг кој можеби не ни знаеле дека постои.